Квази шизофрени и дискриминаторски. Вака граѓаните ги коментираат последните антиковид мерки на владата кои стапија на сила вчера. Реагираат дека мерките кои го ограничуваат движењето на невакцинираните се лошо осмислени. Бидејќи нивна единствена цел, велат, било да се натераат граѓаните да се имунизираат и покрај тоа што не планирале. Ова вчера го призна лично и министерот за здравство Венко Филипче. Сите мерки се димензионирани да се зголеми опфатот со вакцинација и да се спречи ширењето на вирусот. Јавноста пак алармира дека дел од мерките се многу задоцнети, особено оние кои ќе треба да се имплементираат за влез во земјава, а ќе почнат од 1 септември. Се што донесовте, донесовте со задоцнување. ПЦР тестови на граница требаше да барате од пред 20-тина дена. Вие донесовте одлука која важи од 1 септември. До 1 септември никој нема да сака да влезе во Македонија, затоа што ќе имаме купишта новозаразени дневно. За жал донесовте мерки кои се задоцнети и неадекватни, што е со автобускиот превоз, со фабричките хали и слично. Моловите од друга страна се голем простор, со современа и солидна вентилација, каде посетителите мора да носат маски и каде може да се контролира густината на посетители по метар квадратен. За што ви се сертификатите за вакцинација? Не дека сум стручњак на темава, ама глупоста и задоцнетоста на меркиве е како кинескиот ѕид, од вселената се гледа. Зошто да не може на било каков настан покрај другото да се оди со негативен ПЦР тест? Па кој сака нека повели. Дека мерките се задоцнети алармираа и докторите, кои уште на стартот од летото бараа од надлежните итно воведување на контролиран влез во Македонија за сите патници. Парцијална е мерката, како на жалост и повеќето од мерките што се носат, а особено ме загрижува тоа што е задоцнета. Значи, во оваа ситуација каде што имаме еден вакво масовно ширење неконтролирано на терен веќе, и каде што имаме за кратко време ќе биде доминантен и овој делта сој, ние толку многу е заразно да апсурд е да двоиш вакцинирани од невакцинирани, кога и едните и другите не во ист степен, да се разбереме. Невакцинираните може да се заразат многу повеќе од вакцинирани, меѓутоа сепак имаме практични примери каде имаме пациенти заразени, што ако примиме во локал еден вакциниран пациент кој што е позитивен, за што и не е свесен, затоа што првите ден, два, три имаме и асимптоматски преносители, ќе се случат многу големи трагедии. По мене во моментот, тоест многу порано требаше да се превземат други мерки како контрола кој се влегува во оваа држава и со каков здравствен статус. Во меѓувреме, мерките на владата ги наполнија вакциналните пунктови. И во последното деноноќие прва доза вакцина примиле близу 12.000 граѓани, а вкупно се вакцинирале 17.000. Досега во Македонија биле вакцинирани вкупно 625.000 граѓани. Целосно имунизирани се близу половина милион граѓани.